Добар ден и среќен ден, драги наши почитувани гледачи на канал 5 телевизија и вашата и наша сакана емисија Гответе со Дракче. И денеска сме тука заедно со вас и денеска заедно со вас ќе направиме едно убаво дружење. Ке преовладува повеќе хумор, морам да ве подготвам, подгответе се дома на убава позиција со вашите омилени напитоци, можете и по некоја пуканка да си имате, затоа што ќе биде забавно, затоа што ќе ви биде интересно и затоа што не само нашиот специјалитет, туку нашиот гостин. Знам дека со нетрпение очекувате да го најавам, но јас морам прво да ги испочитувам нашите пријатели. А пријателите ни се Стокомак. Поздрав до нашите пријатели од Стокомак. Ширум нашата ни убава Македонија. Имаме многу дисконти во кои што можете да најдете на вистина убави производи од Стокомак. Како што и ние овде секојдневно готвиме со производите на Стокомак, така се надевам дека и вие дома. И денеска исто така ќе имаме производи од Стокомак и ќе ви биде интересно. Ете така, да ги поздравим и нашите пријатели од ПК Беско. Поздрав до нашите пријатели од ПК Беско со нивните производи, сувомеснати производи и майонезот со македонско потекло. И секако ги поздравувам затоа што тие доделуваат и награда, односно подарок за нашите гости во нашата емисија Гответе со Дракче. И знам дека со нетрапение очекувате да кажам кој ќе биде нашиот гостин. Јас морам да кажам дека тоа е едно многу интелигентно момче. Дека кога ќе се појави тој на улица на интервју, сите сакаат да му придат. И ако не го знаат прашањето, но сигурно дека ќе му одговорат. Знам дека патуваше некаде ни светот постојано, а од патување го украдов тука да биде во нашата емисија, па не знам, па не Дубај, па Палма де Мајорка, па не знам каде или не, по светот. А, беше и на камила, беше и со слонови, беше и на сафари, ама сега ќе готви токму во кујната на Дракче. Нашиот и ваш сакан Игор Стојанов Баркли. Добре ми дојде. Добро те најдов и добро ве најдов, драги гледачи. Так. Поздрав до широкиот аудиториум, до сите гледачи на канал 5 и поздрав до сите мои пријатели од Радишани, Ченто и Гази Баба. Ле, и од Ражаничино, мислам. И од Ражаничино може, да. Треба и од Ражаничино, затоа што децата го вика кога беа мали Жрничино. Жрничино. Жрничино, моја Жрничина и општината Петровец, каде што живеам јас. Нели сум ти пријател? Секако, да. Ајде значи... уште еднаш да повторам. До сите пријатели, од сите населби. Од сите населби. Како ти особено Ржаничино, општина Петровец. Ете така. А, кажав дека ќе ми биде интересно ова наше другарување. Ти ми кажа дека многу сакаш да готвиш. Многу. Обожавам да готвам. Јас, значи, кујната ми е како некој храм, каде што сум јас свој и таму медитирам. Јас кога ти така ми кажа, си велам сега Игор, ова на шега ми го прави, ама не ми велиш, тетка Дракче, јас сакам да готвам. Така, да, стварно сакам да готвам и моите дома уживаат во моите специјалитети, знам да ги изненадам често. Така. Само што мислев да ни направиш компир манджа, ама немаме време. Нема време, треба компирот да не може да се свари, па за пршката после е комплицирана. Така. Ќе ти помогнеш, но друга ти рече дека денеска ќе ни направиш еден... Како го рече ти, путер Здравко? Крем. А, крем, крем се извинувам, погрешив така, во името. Бидејќи е... крем што наликува на сите кремови што сме ги јаделе и како деца и сега што ги јадеме, меѓутоа е поздрав од тие кремови, затоа го крстив кремот Здравко. Здравко. Ајде да видиме овде на работната маса, ти ќе го работиш. Добро, јас треба да се дислоцирам овде каде да направиме на мала рокада. Да видиме што прво, јас ќе внимавам. Да им представам, мојот крем Здравко е многу едноставен, од три состојки е составен: мед, путер од лешници и какао.
толку е едноставно, здраво. Дали да започнеме со правење на можеш да започнеш, иако е здрав, ама велат не е баш ефтин. Е, па добро се. А се што е здраво, скапо кошта. Повели, мало лажиче ми рече. Матиш малку, матиш малку, матиш. Ќе ставиме путар од лешници во садот. Види го ти. Ја користиме целата тегличка. Што има 200 имаме многу луѓе што треба да го пробаат овде. Така е, така и мислам дека сите со нетрпение чекаат да го пробаат овој здрав крем, така наречен здравко. Не знам, се мислев дали да му дадам и презиме Чолич, ама сепак ќе остане само здравко. Не, немаше да ти го прифатам. Така. Немаше да биде здравко. Здравко Дрен. Здравко Дрен. Да, е например, така на македонски. На македонски, да. Да не ти пречи сакам. Нема да не пречи. Сега преоѓаме кон ставање на медот. Не за друго можеме белата блузичка да направиме со, нека ја направиме со карта од Македонија. И медот цел? Медот не цел. А, па ми исплаши, видам, оваа енергетска бомба толкова. Отприлика 100 грама, ама јас од око ставам. Моето око има вага наштимана, наштелувана. Така, го ставаме медот. Можеш со поголемата лажичка. Со поголемата лажица ќе ја искористам за мешање. Еве, во меѓувреме ќе го отвориме какао, да ќе се обидам без нож. И леле, сила мајкина. А не. Сепак. Ај не експериментирај да не го субираме по пот. Да. Сепак ножот добро. Игра. Ова е така, добро. Го отвораме. Пека беско какао, колку силно, јако. Да. А бидејќи како што реков во моето око има вградена вага. Се извинувам, реков пека беско на од 100 комаке. Така, да. Ти ми збуни со твоите шеги, имиња и презимиња, почнав да грешам и јас. Пак од око? Од прилика, да. Моето око вика дека тука има 3 до 5 кафени лавички. Леле, така, леле, око, мислам дека сум во право. Око со колово, ако треба да додадеме, ќе додадеме. Да, ако треба да додадеме, ќе додадеме. Меѓутоа, мислам дека нема да има потреба. Бидејќи сум искусен во правењето на овој рецепт. Инаку, овој рецепт си го измислив сам, драги гледачи и драга дракче. И често го правам дома. Бидејќи сум љубител на благото, меѓутоа благото предизвикува многу вишок килограми и не е убаво. Не е убаво по здравјето, па затоа решавам да вака најдам некои поздрави варианти што ќе ги задоволат моите потреби за благо, а сепак нема многу да наштетат на мојот организам. Леле, леле, колку мешаме, мешаме, мешаме. Леле, колку е ова стручно нешто. Многу стручно, многу стручно. Мислам дека можеме да додадеме уште малку мед, бидејќи најверојатно претерав со какаото. Окото ти излажа. Окото ми излажа. Но ова ќе биде како ова ќе биде таман. Сеја ме подсетуваш на бабите, велат, ако е многу ретко, додај му брашно, а ако е многу густо, додај вода. Да, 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 да. А тука не се додава ниту вода, тука не се додава ниту вода, ниту брашно, ниту се прави запршка. Преедноставен рецептот, само треба јаки раце за мешање. А ги имаш? И малце имаш трпение за да се соедини сето ова и добиваме здрав. Ајде, одмори крем, се малку, здравко. Сакам да те потпрашам нешто. Ете така малку, може, да. Одмори малку. Имаме салфетче. Дали имаме салфетче да се, така, се забришам, бидејќи ти си дел од екипата на Зезек Манија. Му така. А луѓето кои што не засмејуваат, но луѓето кои што на еден свој сатиричен начин не ја представуваат вистината. Токму така. Се трансформираш во многу ликови и тоа е многу убаво. Убаво е да се работи со таков тим. Да, да, да. Професионално ја работите вашата работа. Па, професионално. Полупрофесионално. Полупрофесионално. Да, ние сме одлични аматери во тоа што работиме. Така, бидејќи не можеме да кажам, јас не можам за себе да кажам дека сум актер, но добро се снаоѓам во таа улога и ете, веќе 5 години сум дел од таа Зевзек Манија и некако ми влезе. Случајно беше или те одбра како лик? Па секако дека случајно беше, но им се допадна тоа што го видоа. Така, да, беше интересно. И ме одбра и така си кликнавме што се. И како вели нашиот Горан, добар си за Зевзек. Е, бач, така ти кажа. Зевзекот во мене. Така ти кажа. А јас оддамна знаев дека сум роден Зевзек и ете
И добре. Јас сега сакам за мене, за моја љубов, добро, и за гледачите. Еве, ме сретнуваш мене на улица и сакаш да ми направиш едно интервју. Ајде да видам како би изгледало тоа тука на сцената во кујната на Драгче. Така се шеташ по улица во кујна? Да, не, така се шета. Ајде да пробаме. Си собирам на мирници да, по улица. Само, на пазарче. Само треба прво да влезам во улогата, ќе почекаат моите гледачите. Ау, медитација, ви се молам. Добар ден, каде шетате? Каде вака? Одам на пазарче. На пазарче го користите овој прекрасен ден за на пазарче? Да, па морам, таква ми е работата. Таква ви е работата? Да. А, еве, спомнавте работата, што работите и што ќе купувате на пазарче? Многу интересно, морам да ви кажам, јас готвам. Така? Меѓувреме ги забавувам гледачите. Понекош и си пеам на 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 на. Како умеам така, не си подпевно. Претпоставувам дека на пазарче одите за нешто поврзано со готвењето, бидејќи пеење на пазарче не може да се купи. Па пеат, да знаеш, и пеат. Ке кажат, ова наш, ова наше люто пиперче, ако го каснете, ке пропеете. Ова убаво јаболче, ако го земете, исто ке пеете и така, нели, самите купувачи ви нудат убави работи, кои што... Така, јас, например, имам сретното еден човек на пазарче, кој што продаваше јаболки, ки пишуваше јаболки сладки ко туѓа жена. Тој бил мераклија. Да, мераклија. Рековме што барате на пазарче, што одите да купите на пазарче? Се што ми е потребно за кујната на Драгче, за нашата емисија, набавуваме и од пазарите, и од нашиот стокомак, и од нашето пекабеско, но едно нема. Што е тоа? Јас го додавам како зачин. Кој е тој зачин што вие го додавате, што го нема на пазарче? Тој што го имаш и ти. Да? Да. Што е тоа? Да им откриеме. Сакаш гатанка? Нема гатанка. Сакам гатанка, сакам гатанка. Нешто внатрешно. Нешто силно. Внатрешна асоциација. Гума. Гума. Уфа, ма го погоди што да ти кажува. Нешто што блескаш. Блескаш, блескаш. Асоциација. Асоциација. Внатрешно што блескаш. Сијалица. Да. Не, ама има сијалица на пазарче. Па љубов! Љубо! Гушкање, ете го погодивме, значи, не убавија така, зачин што јас го имам. Тоа заборавивме да го додадеме и тој зачин во мојот крем. Здравко, ајде, малце од твојата љубов. Еве, љубов, љубов, љубов. Ова е за гледачите и за тебе. Да. Леле, колку убаво, убаво мириса. Убаво мириса и уште толку има убав вкус. Значи, колку што мириса, 10 пати е повкусно. Браво. Леле, едве ќе чекам да го завршиш, за да јас пробам. Па, веќе е завршено, само ние го мешаме, сега глумиме, дека не е завршено. Не е завршено, така, а значи ме лажеш. Ами, треба овде многу сила, па многу месење, уште малце љубов, уште малце љубов и уште малце хомогенизирање на смесата. И треба љубов во се да ти кажам, љубов во работењето, љубов ова. Морам да кажам, овој наш мал скетч си го направивме веднаш, без да се подготвиме. Така е, така е. Без да се подготвиме. Спонтаните работи се секогаш поубави, поприродни и гледачите повеќе ги ценат. Што најмногу те импресионира еве од Зек-Зек Манија, твојата работа, да бидеш репортер на улица, да бидеш детето непослушно? Или што сакаш најмногу да бидеш? Па, што сакам? Или патник? Не знам, има некои улоги што кога ги добијам, сум среќен уште претходно и се радувам и ги спремам, мислам што да направам, взимам реквизити. Наоѓам, меѓутоа не ми можел да издвам што конкретно, бидејќи нашите ликови се во суштина... Така, биднуваат како ние сега, на брзински. Да, на брзински, различни сме во секоја епизода, немаме создадени улоги што ги негуваме, нели, во сите епизоди, него се адаптираме и најчесто се глумиме и самите себе. Ај, кажеш, сакаш да бидеш цар, например? Цар? Па би сакал, би сакал, да, зашто да... И каков цар ке бидеш ти?
цар со круна и со царица. А, убава царица. Да, да. Е, ај, аз ке бидам стройникот. Може, така. Може да се договориме. Седбара царица, област... Област, ба. Распишуваме. Работна позиција царица. Распишуваме оглас. Да. Имаме добро момче, кое што е цар во моментот и бараме царица. Да биде македонка, да биде убава, да биде вредна и многу, многу љубов да има. И да нема кредит. Ао! Да. Заборај за да можеме заедно да земеме станбен кредит. Заборај! Бидејќи јас уште живам во детската соба, за да можеме заедно да си купиме Леле, стан. Леле, цару, цару, како ќе бидете? Леле, ова заборави вистински да го ставам во огласот. Нешто најбитното. Да, и тоа е битно да е кредитоспособна, да е пријавена на неопределено време. И да е полнолетна. И да е, да, тоа е многу А не знам, некако ми матише умот. Ајде ке најдеме македонче, ајде ке најдеме убаво, ајде работоспособно. Ама во Македонија тешко без кредит. Или кредит, или жиран. Тоа некако тешко ги ни дојде. Многу сум прибрилив, многу бараме. Може би ке се најде на огласот, ние тоа ќе ја разгледаме листата, а од после емисијата. Така, од после емисијата. Колку ни се пријавиле кај тебе и колку кај мене. Има таман, ќе направиме некоја статистика колку царици има без кредит. Колку царици. Ајде да пробаме тука. Ајде. Сакам, еве за тебе. Добро, да почнеме. Немој да кажеш дека не те сакам, ова малото лажиче за мен не ке го земам. Ова е за тебе, ова за мене, ајде. Ова е за камерманите. Така? Ајде да видиме. Ајде здравко да го пробаме. Еден малце здравко за мене. Але, ле. Здравко за Драгче. Малку само мене, малку ова за камерманите повеќе да одвоиш. Аха, така. И за режијата. Леле, ова е претеран здравко. Да. Добро. Ова тука за нашите колеги. Уште малку здравко за нашите прекрасни колеги кои што се потрудија да визуелно да го доживеат гледачите овој момент на еден прекрасен начин. Тоа е тоа. Лажичка за нашите колеги ќе најдеме подоцна. Ќе ја замениме со една голема. Да, една голема. А сега да преидеме кон пробување на... Ајде да го вкусиме. На кремот здравко. Ајде здравко да го видиме. Ајде да видиме. Прво ти пробај да видиме. Добро. Преживеа. Преживеав. Многу е убав. Леле, чути јас домаќинката. Нели рековме чај, а после рекол, здравко оди убав што чај. Што би рекол, мој комжа катастрофа. Жива катастрофа. Каков чај да додадеме за здравко? Со здравко, мислам дека брусница би одела. Па го одбра, јас мислев тука нешто ќе забибереш со тако нешто. Здравко и брусница одат совршена комбинација. Леле. Леле, ова твоја здравко, сите ќе ги примаме. Не за друго, ќе останам по емисијата да направам и палачинки. Е, многу совршена комбинација здравко и палачинки. Леле. Тоа колеги, е нешто невидено. Остануваме, нели, правиме палачинки, што? Тешко тавчето е тука на Драгче. Така, ќе го загрееме тавчето, ќе вртиме палачинки, нема проблем. Зошто да не? Зошто да не? Ајде да видиме. Како ќе оди со комбинација ќе биде здравко со чајот. Со чајот од брусница. Бидејќи мислам дека ќе си легнат совршено во комбинација. Оф, само внимавај да не се изгориш. Брусница. Добро. Ај, одвој ми една улога што многу си ја сакаш, например, која најмногу... Како вела? Сега младите сакат да бидат комичари, па прават стендапи, па прават чуда. Така. Па... Како ти би се представил тебе? Еве, например, јас сега сум лицето кое што бара... Како рече ти, лице за вработување. Така. Ајде да видам. Јас треба. Како ќе ми се да се презентирам себе си, да се продавам себе си. Да се продадеш, како би се продал ти? Па видете вака, ги исполнувам сите критериуми на денешното време, имам многу лајкови на социјалните мрежи. Погледнете во колку групи сум. И колку ме следат. Многу ме следат. Мислам дека тоа е глава. Имам шерови, што би се рекло. Е, тоа е многу битно во денешно време, да ти кажам право. Може, не сум толку многу убав, ама затоа сум смешен.
Лена. Ви благодарам. Примени сте. Така, така. Примени сте. После сето ова ме убедивте. Нормално, нормално. Знам да убедам со многу малце зборови так. И во суштина не сакам да трошам зборови, сакам да се изразувам лаконски, што би се рекло, со колку е можно помалце зборови да кажам повеќе. Игор, како што гледам, работата ти е погодена. Значи, не би се предомислувал што би правил друго освен ова твоја работа. Јас не знам што би правил друго освен так. Оваа моја работа и многу сум среќен што од правење глупости заработувам. Од правење глупости заработувам. Ќе ги намамиш сите да речат леле од глупости најубаво се заработува. Па не имаш може секој. Не може секој затоа што јас гледам она што вие младите го следите сега. А TikTok, тие социјални мрежи и стварно најмногу се заработувало од глупости. Да, да. Да. Јас сум добар какв има. Уште како има? Уште да. По Јас да тие повеќе заработуваат, ама. Ајде, ајде сега и јас чекај не ти не го извадивме филтерчето. Добро, дали го ова, ова садчето можеме да го послужиме веќе за филтерот. Така, ајде, да, ова е благодарам. Отпадно садче. Добро. Може да го дислоцираме нашиот така, филтер ето, така, од бруснеца. За да можеме да си пиеме и да уживаме. Так, дали се прави на здравје со чај? Не знам. Се прави заради... Се прави, на здравје се прави со човекот, а не со пијалокот. Со пријателите. Така, да, со, на здравје. Со тебе и со пријателите на Канал 5 телевизија. Поздрав до сите така, пријатели на Канал 5 телевизија. Леле, колко е добра брусница. Ова некако со здравко добро оди. Леле. Брусница е здравко. Здравје на уста. Гај, о. Како му беше презимето, го запамти ли го? Здравко Дрен. Аху. Да. Јас викам го забораевме како беше здравко презимето. Дрен и бруслица. Може да викаме бруслица. Бруслица. За да понаги. Бидаме здрави како Дрен и витални како брусли. Аху. Епа, сега да видиме што се нам ни беше потребно за овој наш крем Здравко. Иако рече дека потребни се три состојки. Ајде да видиме. Што се ни требаше за да го направиме овој, но и вие да го направите дома овој убав рецепт. 200 грама путер од лешници, 100 грама мед, 3 до 5 кафеарни лажици какао. Кафени лажици. Кафени лажици. Кафени лажици. Може и друга боја да биде лажици. Кафени лажици, ама ти од око беше тоа 5-6 беа, некако повеќе беа. Така, да, малце претеравме, ме излажа окото, бидејќи тука рефлектори има. Од рефлекторите ли е? Така, така, и... Да не забораваме да додадеме најбитната состојка од сите. Љубов. Љубовта, љубов. Бидејќи, драги гледачи, доколку го правите кремот Здравко без љубов, кажи ми, джабе. Додека ги одигруваш улогите, ги глумиш, многу пати не ти доаѓа вака како мене сега да се смееш силно? О, ми доаѓа. Да, ми доаѓа, а се воздржуваш да? Или се смееш? Па некогаш и не се воздржувам, некогаш ќе се изнасмееме и ќе снимам плачање, од почеток. Да. До плачање, како што велам јас. Да. Офо, овој Здравко многу е благ. Некогаш не треба да ги воздржуваме на смевките, емоциите. Треба да ги пуштиме. Така. Да, и она што каде однесат, нека однесат. Се што дава емоција е добро прифатено, затоа што јас велам никогаш не сакам да се глумам себе си. Затоа што секоја пренесена добра емоција те покажува како личност. Па зато и ние тука со љубов работевме, емоциите ни се чисти и тоа гледачите ќе го препознаат. Нашите пријатели од ПКБСКО доделуваат подарок добро. На нашите учесници во емисијата Гответе со Дракче. Еве ти да си направиш оброк дома, брзински. Благодарам на пријателите имаш... од ПКБСКО. Леле, колку убави работи има внатре, драги гледачи. Не знае. Мирисат на убаво. И мирисат на убаво, да. Па можеш и да покажеш, да не мислат дека ни се празнике всички. Не, вака, кога сме мистериозни, а сакаш мистериозно, да не биде мистериозно. Ау, што има? Леле. Ке ги исплашиш гледачите, ке мислат имаме кој знае што внатре, но имаме убави производи од ПКБСКО. Така е, така е. Ама, ја вакво нешто не сум видел. Оу. Ова е стварно... Убаво нешто. Убаво нешто. Вон серијско. А, Игорче, сега да ми кажеш, како ти, кога ја гледаш емисијата дома, Гответе со Дракче, твоите импресии, ти се допаѓа, не ти се допаѓа, чекай да земам вода да не кажеш нешто лошо. Се што е со готвење, мене ми се допаѓа, бидејќи можам да најдам инспирација за...
тоа што јас ќе го правам во кујна. Јас никогаш не следам рецепти и не правам нешто што некој веќе го направил, меѓутоа оваа емисија често ми служи како инспирација јас да надоградам одреден рецепт, да искористам некоја финта, така да ве следам и сте ми инспирација. Ти благодарам од се срце и уште еднаш те гушкам за се што направи за денеска, да не бидеш наш гостин, да ги засмееш и гледачите, но и да направиш убав, здрав рецепт. Се има почеток и крај, драги мои пријатели, па така и наше во другарување денеска во нашата емисија Гответе со Драгче. Знам дека ви бевме интересни, знам дека и дома вие ќе се обидете да го направите овој здрав кодрен нашиот рецепт и рековме, откако ќе се изгасат камерите, ќе направим и палачинки. Но можете и вие тоа дома да го направите или пак на некој готово мафинче да си направите здравко дрен рецепт. Ве сакаме многу, се гледаме. Чао, чао!